Со големо задоволство овде од населеното место Габрово можам да најавам неколку градежни активности кои моментално во нашата општина Струмица се случуваат. Еве да почнеме од оваа населено место Габрово. Во моментот се работи на асфалтирање на три улици. Исто така нешто што е за мене и за граѓаните од ова населено место многу значајно, а тоа што посебно не радува еден долго очекуван проект, а тоа е довршување на филтер станицата која што треба да овозможи квалитетна вода за пиење. Тоа е еден проект кој овие граѓани со месеци или со години го спомнува. Мислам дека ги пребродивме сите технички предизвици кои што предстоја за да можеме тој проект да го завршиме како што треба. Еве, можам да најавам дека до крајот на ноември ќе биде инсталирана одредена опрема која што ќе овозможи квалитетна чиста вода за пиење. Веднаш потоа следува тестирање на водоводните линии кои што постојат уште од многу одамна, но кои што се уште не се ставени во функција. И мислам дека во еден многу догледен период ова на општо наше задоволство ќе биде цел тој систем ставен во употреба. Нешто што е исто така многу значајно, во моментот се изведуваат и каскадите на водите кои што треба да ги смират водите кои што неконтролирано доаѓаат од падините на планината Белашци и кои што во неколку наврати знаат да направат штета. Тие се тие така наречени базни прегради кои што еве се финишираат. Мислам дека ќе решат исто така еден голем проблем. Исто така можам да најавам дека во Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и поддршка на руралниот развој аплициравме со проект за реконструкција и пробивање на туристичката патека која што води до водопадите до ова населено место, која што се одредена и позната веќе туристичка атракција, посебно пробивање до третиот, односно највисокиот или последен водопад кој што се во атарот на ова населено место. Од овде можам да најавам и активности кои во моментот се случуваат во населеното место Банско. Тоа се исто така три улици со должина од околу 560 метри. Активности во населеното место Куклишво со слични активности, асфалтирање на улицата, на улиците. Во градско Валдовци исто така во моментот се припремаат и се завршни активности околу асфалтирање на улиците и повеќе други такви проекти кои што во наредните денови ќе можеме да ги видиме како се финишираат, се операционализираат, она што се согласно барањата и желбите на граѓаните кои што ги вклопивме во нашата програма за оваа буџетска година, кои резултира од средбите со граѓаните во претходниот период и сите тие проекти се резултат на таа заедничка соработка и потреби, лоцирање на потребите на овие наши сограѓани.